Mr. Speaker, the President of the United States. Американскиот претседател Доналд Трамп го започна својот прв говор пред Конгресот од неговиот втор мандат со прогласување дека Америка се врати. Американците се најмногу загрижени околу економијата и инфлацијата за која Трамп вети дека ќе се бори секој ден да го поправи тоа. Among my very highest priorities is to rescue our economy and get dramatic and immediate relief to working families. As you know, we inherited from the last administration an economic catastrophe and an inflation nightmare. Their policies drove up energy prices, pushed up grocery costs, and drove the necessities of life out of reach for millions and millions of Americans. They've never had anything like it. We suffered the worst inflation in 48 years, but perhaps even in the history of our country. They're not sure. As president, I'm fighting every day to reverse this damage and make America affordable again. That's your warning. Само неколку минути по обраќањето на Трамп, председателот беше прекинат со подсмев од подот на домот, што го натера председателот на представничкиот дом на САД Мајк Џонсон да донесе наредба да се отстрани демократскиот представник Ал Грин од Тексас. The president said he had a mandate. And I was making it clear to the president that he has no mandate to cut Medicaid. I have people who are very fearful. These are poor people, and they have only Medicaid in their lives when it comes to their health care. Трамп, меѓу другото, наведи неколку од неговите извршни наредби, вклучително и дека прогласил национална воднена состојба на јужната граница и распоредил американска војска и гранична патрола за да ја одбие инвазијата врз Америка. Тој исто така рече дека наметнал итно замрзнување на сите федерални вработувања откако се вратил во Белата куќа, како и замрзнување на странската помош. Американскиот претседател Доналд Трамп изјави дека добил сигнали дека Русија бара мир во Украина, давајќи му сигнали на Зеленски дека има надеж повторно да се разговара за склучување договор меѓу двете страни. Трамп исто така рече дека на САД им треба Гренланд и дека ќе го врати Панамскиот канал. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. We strongly support your right to determine your own future. And if you choose, we welcome you into the United States of America. Тој исто така рече дека неговата администрација постигнала повеќе за 43 дена, отколку што повеќето администрации постигнале за 4 или 8 години додека биле на власт. Трамп до денес имаат подпишано 76 извршни наредби. Најитниот предизвик за Трамп ќе биде да го обедини републиканското мнозинство во Сенатот и представничкиот дом, за да го усвои буџетот за финансирање на владата по крајниот рок на 14 март. Демократите во Конгресот го критикуваа буџетот дека е во корист на богатите. За Алфа телевизија од Гласот на Америка, Јован Чанаумовски.